Vă plăti anghe prorocă fost novanie, vtorite de tece preșestia Hristova pilie slavni, sviše poslavni, Елисеви благодат, недуги отгонјати и прокаженија очиштати, тем же и почитајушти ме го, точит исцеленија. Во плоти ангел пророков основани, teče prišestija Hristova pilija slavni, sviše poslavni, eli sebi blagodat, nedugi odgonjati i prokaženija očištati, tem že i počitajušti me go, toči исцеленија. Во плоти ангел пророков основание, втори пред теча пришестија Христова пилија славни, свише пославни, ели себи благодат, недуги отгонјати и прокаженија очиштати, тем же и почитајушти ме го, точит исцеленија. Во плоти ангел пророков основание, втори пред теча пришестија Христова пилија славни, свише пославни, ели себи благодат, недуги отгонјати и прокаженија очиштати, тем же и почитајушти ме го, точит исцеленија. Во плоти ангел пророков основание, втори пред теча пришестија Христова пилија славни, свише пославни, ели себи благодат, недуги отгонјати и прокаженија очиштати, тем же и почитајушти ме го, точит исцеленија.